Ако чинало моите от дома, айде, иди си, сите си от дома, а ние в Скопие по журки викам, каква война, шо се заебавате, човече? Ама я, война. Едно мое слънче, качено на конче, мирисаше на бомбонче. Во него дзвонеше дзвонче, на вратот на едно слънче, пееше, пази, тромблонче. Мислев дека е громче, и си велев, не се плаши, то е само слънче. Но многумина веке нема домче. Е, толкова беше. Римувано. Не. Го поместувам столот, сводот, светот, за да дојдам до тебе. Еве низ густомаглен џбун од луѓе идам. Само да го потргнам тежок овој јорган, меко збит, со изговори полн. И станат сум, доаѓам до тебе. Само уште и ова, од не знам каде, шише јогурт отпад пред мене, да го скокнадлетам на пат кон тебе. Идам. Во желболец сум и над зависта сум на соседот си соседката. Доаѓам. Еве алибија преполни ми се џебовите, течат, попаѓаат, обелобразно ме покриваат. И да опцујам уште само на брзина, виц на кратко, блиц, око намик за камерите и пред тебе ке сум. Да! Не оди небакната од мојата гушко-молчешка поезија.